По повод Светскиот ден на учителот, 5 октомври, денес Општина Штип организираше свечена академија. Градоначалникот на Штип, Иван Јорданов, истакна дека градот Штип одсекогаш бил образовен центар, бидејќи во него работеле и се образувале значени учители и ученици, кои во своето постоење оставиле длабоки траги во нашата историја. Тој на сите наставници им го честита празникот, додавајќи дека овој ден е еден од најзначајните кој го одбележува целиот свет. Ми претставува посебна чест и задоволство да ви се обратам пред овој аудиториум собран за да го одбележи еден од најзначајните денови кој го одбележува целиот свет, Денот на учителот. Образованието како еден од клучните сегменти во општеството е секогаш од посебен интерес и во фокусот на и вниманието на секој народ. Денес несомнено имаме голема причина да бидеме горди, бидејќи Штип одсекогаш бил образовен центар во кој со голем ентузијазам и желба за знаење се организирало и изведувало образованието и наставата. Значајни луѓе биле учители и ученици во овој град. Тоа биле величини кои со своето постоење оставиле длабоки и неизбришливи траги во историјата на македонскиот народ, во неговото постоење на овие простори како посебен народ со свој идентитет. Она со што се соочуваат наставниците е сложена задача, која бара многу знаење, поседување на вештини, како и поседување на знаење за решавање на сите проблеми, па затоа неопходно е ангажирање на сите одговорни институции за да се постигне квалитет, додава Јорданов. Она со што се соочуваат наставниците денес е навистина сложена задача која бара пред се многу знаење, поседување на вештини за современата технологија, поседување на способност за решавање и менаџирање на сите проблеми во образовниот и воспитниот процес. Неопходно е постојано ангажирање на сите одговорни институции, за да се постигне квалитет, да се фати чекор со современите текови во научните достигнувања и тие да се преточат во наставниот процес, со што ќе се овозможи подобар и поквалитетен живот за сите. Би сакал да истакнам дека овој ден секогаш ќе го празнуваме со почит и пиетет кон личноста на наставникот, бидејќи тој е креатор на човекот, на неговиот карактер, на неговата личност. Инаку, на настанот учествуваа наставници и професори од повеќе училишта, како и ученици кои со своите рецитали и песни ја збогатија програмата за одбележување на денешниот ден во самата општина.